Цели 14 години работела совесно за потоа да биде третирана како криминалец и избркана од работа без никаква вина. Ова е животната приказна на Сонја Цветковиќ Човакова, поранешна вработена во ОКТА, која веќе 4 години минува низ судска, но и животна голгота, обидувајќи се вистината да излезе на виделина. Незината агонија почнала на 10 август 2016 година, кога отишла на работа на контрола, без да знае дека оваа среда ќе биде последен работен ден. Утредента влезот во ОКТА е ограничен. Причините за ваквата одлука на Сонја не и се познати. За да биде уште полошо, по 2 дена добива нов договор за работа за кој вели дека е деградирачки. Истиот не го потпишала. На врата директно доаѓаат 2 колешки, нормално по налог, и ми доставуваат договор, променет нов договор, максимално деградирачки за промена на работно место. Тоа е сектор разни услуги, пулто е, ние го викаме врата пред отказ, начин да бидеш отстранет од работа. Мене веќе ми почнува да ми станува све појасно, а шокот е уште поголем. Тој договор предвидува 2 пати помали бодови, 2 пати помала плата, значи платата, не е соодветен со мојата стручна спрема и предвидува да седам покрај телефон и да се јавувам на работа на повик по потреба за било каква работа, далеко од мојата стручна спрема и квалификација, и доколку во моментот не сум во можност случајно да се јавам, значи следува отказ без отказно решение. Тука веќе беше јасна сосема тенденцијата. Некои мали сомнежи, можам да кажам, постоеа во однос на мојата менаџерка за здравје, безбедност и животна средина, бидејќи со нејзиното доаѓање на оваа функција во 2014 година од друг сектор, почнаа прикриени некои или отворени активности, тоа што бев деградирана, омаловажувана, беше правен директен атак на професионалниот интегритет и на интегритетот на мојата личност од нејзина страна. Дури за мене до сега нејасни причини. Сонја правдата ја бара на суд. Таа фирмата ја тужи за отказ за незината колешка за мобинг. Непосредно пред крајот на 2 судски спора судијките се сменети. При крај и на 2 рочишта, во случајот мобинг, значи пред завршните зборови, судиката Павлина Поповска е заменета по случаен, наводно случаен избор на АКМИСот со судиката Снежана Ивановска, која го превзема сега тој случај. Исто така и во другиот случај, значи за против ОКТА, судиката Бојана Ивановска во 2 крајни рочишта, пред 2 крајни рочишта, исто така е заменета и замислете повторно по случаен избор на АКМИС, случајот е доделен на судиката Снежана Ивановска. Премногу тенденциозно. Сонја ги губи и 2 случаи. Судот замижува пред нејзините докази, вели таа. Судот во пресудата за случајот ОКТА наведува дека сум влегла во ОКТА без претходна најава по мејл и дека сум внела надворешни лица во кругот на ОКТА, повикувајќи се на интерно работно упатство за влез и излез автоцистерни вработени и други лица, приложено од тужениот во овој случај. Судот при тоа повторно го занемарува или зажмурува пред фактот дека јас како овластено стручно лице за безбедност при работа согласно Законот за безбедност при работа, одлуката за стручно лице, мојата работа треба да ја вршам потполно самостојно, директно одговарам пред работодавачот. Освен тоа, како што реков, не смеам да бидам ставена во незавидна положба или да има неоправдани последици по моето работење и активности во врска со безбедноста при работа. Јасно се зема во предвид само изјавата од колешката која што беше дел од тие надворешни лица, која што подоцна, можам да кажам, беше од кога даде лажна изјава, ја измени приначи во февруари после мојата веќе повикувањето во јануари за давање на моја изјава. Скржави во своите зборови надлежните во ОКТА во врска со овој случај кратко ни одговорија. Случајот за кој прашувате е се уште во процедура. Од тие причини не би сакале да даваме никакви коментари. Додека се обидува да докаже правдата, целиот овој период бил претежок за неа. Последиците се огромни, како на лично, така и на материјално ниво, вели Сонја. Била приморана да го продаде својот дом со цел да ги надомести трошоците поради неправедните пресуди, но таа не се откажува. Последна надеж гледа во Врховниот суд, кој наскоро треба да пресече.